Marko? Što ti je? Pak si pišuval. Pa sekoj den pišuvam. Debre, Marko, toa pišuvanje umot ti se štukna. Što ti stana s nošti? Ништо. Нешто ти се престоруеше. Ти Арна си цонке? Арна сум. Што ми фали? Тогаш, глеј си ја ти твојата Арнотија, јас мојата. Ај со здрави. Да ти кажам нешто. Доцнам. Ма треба да ти кажам нешто. Морам да одам на дуќан.